Денеска е светски ден на театарот, 50 години јубилеј светски ден на театарот. Ти значи ли овој ден тебе лично? Па како да ти кажам? Да, ми значи, иако да не ме подсетеа, ќе заборавам дека е. Театарот и културата се на маргините на нашето општество. Тоа е факт. Кога ќе погледнеш на кое скалило на социјалното живење се наоѓаат уметниците и актерите во оваа држава, освен оние што работат проекти за плоштади и за такви работи, се до друга е сиромаштија и беда. Но пак театарот и не треба да претендира да биде богат. Тој треба да биде богат со љубов и со желба да се работи во него. А мислам дека во тој поглед сме најбогати на светот. Поголема љубов и поголема желба од нас македонците некој да создава театар, мислам дека нема и не постои. Убеден сум во тоа. На сите би им пречеле други, и би им пречеле условите во кои што ние работиме. Мене искрено ми пречи, но не ме спречува да работам, а и сите мои колеги што ги познавам и што не ги познавам во државава. Светскиот ден на театарот е фино да се одбележи, но фино е да се одбележи со градење на нови театри. Е, кога Струмица би успела тоа да го направи или некој друг било кој град, тогаш би било супер и тоа би било наистина. Замисли за светскиот ден на театарот да се отворат 3-4 театри во Македонија. Барем да, държава, барем би било одлично. Во однос на тоа постојано се праќаат и пореки дека не треба да има цензури, дека треба да има слобода на говор. Во таква ли е состојбата со македонското актерство овде, барем во театрите низ државата? Па добро, далечната 92-а баш во овој театар, значи тогаш уште се викаше театар, нели? Поставивме делото на Југослав Петровски Евангелие по Јуда. Некои надобудни свештени лица и не знам, некои луѓе од театарот ја прогласија представата за неподобна и не знам, ти си најверојатно премлад да се сеќаваш на тоа, ама некаде 5-6 илјади луѓе се има собрано овдека пред театарот, целиот со свеќи запалени. Демек, ние сме биле еретиците и не сме смееле со таква божествена тема, така да се занимаваме и на тој начин во театарот. Пробаа да ја забранат представата, они не успеа да ја прекинат ни вечерта на премиера, ни наследната реприза, но управата на театарот реши дека е по-безбедно. Односно, огромен притисок имаше Ванчо Мелев, кој тогаш беше директор на театаров, да ја забрани представата баш од сите свештени лица и тогаш дознав колку многу свештени лица од разни секти, нели ова, како се викаат, веќе има овдека во Струмица. Сите дојдаа до еден во театарот да се пожелат на невидено. Цензурата е глупава работа, слободата на говорот е придобивка на современото живење. И за слободата на говорот, јас бар сум бил спремен и цел живот си го плаќам својот данок и никогаш не сум се плашал да го кажам тоа што го мислам или што го чувствувам, колкава и да биде цената на тоа. Мислам дека и театарот, колку и да го забрануваат, тој ќе стане уште по-жесток и уште по-гледан. Затоа што кога се наоѓа на ивица на пропаст, тогаш театарот е најопасен. Мислам дека е глупаво да се забранува било што, посебно сега во 21-виот век, да човек не може да си ги каже своите размислувања, а во театар ќе ги чуете размислувањата на луѓето од 10 века пред 5, па не знам, може би некој ќе пишува и за иднината. Така да мислам, секогаш е добро театарот да биде едно огледало на животот, на оној што го живееме денеска и оној што поминал или оној што евентуално би можело да не се случи.